Што бе, тутурутка, треба да бидеш, да дадеш 400 денари за 40 факинг грама чипс? Абе, од златен компир, бе, дечки, да не го прават чипсот. Абе, муќнете малку со тоа тинтарите, бе. Абе, не бидете толку, не бидете ко да ве праел овој глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиња и свињи ко тартуфи шо бараат, па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар, бе, 40 денари, бе, 10 пати помалку од 400 денари. Односно, според пресметката, овој компир ми би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат као тој чипсот. Какви тартуфи, какви бакрачи, бе? Исто и со тоа сокче на Прима. Пола литра оранжада, овај, рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу, курац на бициклу са издишаним пневматицима. 400 денари, бе. Абе, мислиш дека пиеш некое виски забораено на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој, овој, како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо.